Или се селиме, или живи гориме. Рацете ви се крвави. Сите сме во иста дискотека веќе 35 години. Со овие пароли река битолчани вечерва се слеа по битолски Широк сокак на протестен марш под мотото „Корупцијата убива“. Со болка и тага им оддадоа почит на жртвите во пожарот во дискотеката „Пулс“ во Кочани. Извикот „Бараме правда“ одекнуваше низ главната битолска улица. Бараме правда! Бараме правда! Бараме правда! Бараме правда! Изразија голем револт и разочараност во државата и институциите. Побараа одговорност за сите оние кои придонеле за оваа трагедија и да запре корупцијата, која до темел го уништи општеството. Многу млади животи згаснаа и прерано си заминаа. Бараме да се искорени корупцијата од институциите, бидејќи ние овде се бориме за подобра држава, но секој ден се помалку и помалку сме, бидејќи државата не не заштитува и дозволува да гинеме. Во оваа држава владее толкова недисциплина и од недисциплина е ова дојдено. Нарочито во Кочани треба од градоначалник до портир да биде менет. А не јас не сум виновен, не сум. Сите сме виновни во оваа држава. Ова опомена требаше да биде порано, порано, не сега, кога ќе се стори таа работа. Сега се е бадила, дечината си замина, си ојдоа. Протестниот марш заврши со 7-минутен молк пред Офицерскиот дом во Битола, каде во воздухот беа пуштени 59 балони за помен на младите починати во пожарот.